Учесници во проектот „Вклучи ги сите“ што се реализира во Центарот за развој на заедницата „Светла иднина“ од Кочани, како партнерска организација во соработка со Средното општинско училиште „Љупчо Санто“, остварија средба со претставници на општина Кочани, со кои дискутираа за активностите за вмрежување на сите јавни институции во унапредувањето на инклузијата во образовните системи. Главна цел на овој проект од програмата Еразмус Плюс е инклузија и различност во сите полиња на образованието, обуката, младите и спортот, поддршка на учениците без разлика на потеклото, културните разлики, економските и социјалните бариери, почитување на заедничките вредности на земјите од Европската Унија. Носител на проектот е Основното училиште од Бржозов, Полска, во соработка со основните и средните училишта од Балисекир, Турција, и Георгиени, Романија. Во периодот од 5 до 9 март во Кочани се одржа првата мобилност од проектот со претставници од сите партнерски организации. На мобилноста беа реализирани работилници за наставници за концептот на инклузија, емпатија, управување со стрес, самодоверба, размена на добри практики преку партнерски организации. Проектот „Вклучи ги сите“ се спроведува од октомври 2022 година до април 2024 година. Следната активност ќе биде мобилност во Република Романија, планирана за мај оваа година.